Сѐ пониска е возрасната граница на луѓе кои заболуваат од дијабетес. Лошиот животен стил со слаба физичка активност и стресот ги прават луѓето сѐ поранливи. Ако порано дијабетесот тип 2 се јавуваше 35 или 40 години, над 40 или 50, сега се јавува сѐ порано и порано. Тип 2. Инаку дијабетесот тип 1 се јавува уште во малата детска возраст. Еден од најголемите предизвикувачи останува стресот. Па ја беше со 30,8. Па одма директно на инсулинот идеа. Одма кога видеа колку имам, ама благодарење што ја од стресот синот. Он доби удар и од тоа дојде. Послабнав околу 17 кила. Не ми се одеше, мене ми беше битен син ми, него ли ја. Јас стално се проверувам со лентичките. Дијабетесот е болест која на пациентите им се прикрадува со оглед на тоа дека симптомите не се многу очигледни. Луѓето најчесто дознаваат дека се дијабетичари дури откако ќе го измерат шеќерот во крвта. Границата на шеќерот прифаќа се 6, 6,5, тоа е, мислам, по унифицирани стандарди, а иначе може и некоја си граница од 7 веќе, мислам, на светско ниво, и таа се прифаќа како, условно кажано, добра, со тоа што границата над 7 не се више алармантна. Редовната физичка активност, избалансираната исхрана и неутрализирањето на стресот се трите водечки работи кои можат некого да спасат од сигурен пат кон ова хронично заболување.